Ајде. Сериозна креативна работа со многу обврски. Добро превозно средство, прво затоа што секогаш си позитивен и насмеан. Кај да идеш, стигнуваш брзо, бидејќи во ова урбана џунгла во која ние живееме, сегдека има застој со коли. Бев 16 години член на извидници, од второ оделение почнав до 20 и нешто, 22 години. Извидниците реално ти го отвараат видикот за многу работи, особено за природа и за self-control на некој начин. Да не паничиш, да не избувнуваш, да не се расправаш со луѓе. Не фрлам пластика сегдека, не фрлам хартии на сегде. Треба да размислуваме дека можеби нашите деца нема да доживеат 50 години на овој свет. Ау, последен пат кога мерев, најдобро време беше 46 минути, 47 секунди. Ме тераа 2 години да се пријавам на трейл ранинг маратон, кога се пријавив падна снег. После тоа вториот полумаратон што го трчав, имаше температура 38 степени. Не сум нешто многу голем возач, имам желба за поголеми дистанци. До сега била Козјак, 70 и нешто километри отприлика. Сноубордот, сватив за сноубордот дека ќе ми требаат многу јаки нозе, почнав да трчам. Од шала 2,5 километри на кеј стана 21 километар. Па водно цело време си го качував само поради тоа што сум идела на извидници. Некако ме забележаа дека брзо го качувам, па почнаа ме буцкаат за трейл ранинг. Во последно време многу повеќе. Порано живо пиле немаше на кеј кога возев ролерки као у средно и у така почеток на факултет. Не фрлај ѓубре, ѓубрето си го земеш со себе. Не ја пали шумата, затоа што немаме многу шуми на светов веќе. У градов ми се случувале немили настани, имам паднато со точак затоа што ми има искочено пешак на велосипедска патека. Нешто посвежо што ми е останато у паметење, дефинитивно мојот 29-ти роден ден го прославив на едно од убавите места каде што сум сакала да прославам роден ден, Алпите. Дента возев цел ден на ски центарот надвор од ски стази, односно фрирайд, длабок снег. Порака помалце да возат коли, особено на водно, бидејќи навистина е многу лошо кога возиш велосипед и ти проаѓа кола и ти го чади воздухот од околу себе, а ти буквално го вдишуваш тоа и целото ти се лепи на бели дробови. Има многу добри женски на кеј и има многу добри машки на кеј. Значи, смиреност, позитива, оптимизам, бутање на граници, дисциплина огромна и остварување на замислена цел. Кафе не пијам, така да чај на планина, плюс планина сакам многу повеќе од кафиче. Според тоа што сум архитект, меѓу црното и белото, ја имам спектар на бои, така да ајде ќе ги развлечеме вака и нека бидат и двете.